Здраво, ова е 379-тото издание на Видеологија со Златко Ѓелевски, дигитален краток осврт за актуелни филмски остварувања, односно спонтана критичка анализа која е збир на први впечатоци илустрирани со подвижни слики. На денешниот репертоар е Едингтон од Ари Астер, во кој станува збор за неслогата помеѓу шерифот Џо Крос од малото градче во Њу Мексико Едингтон, глумен од Джоакин Феникс, и градоначалникот Тед Гарсија, глумен од Педро Паскал, која се одвива во мај 2020 година во срцевината на ковид пандемијата, каде едниот е противник на мерките за заштита, а другиот инсистира на нивната примена. Анимозитетот помеѓу нив ќе ескалира кога Џо на неговиот стриминг на социјалните мрежи ќе ја објави неговата кандидатура за градоначалник, дополнително делејќи го и така веќе поделениот народ во местноста. Нема еуфемизам што можам да го употребам да ја ублажам ковид пандемијата и потребата за навраќање на незините рестрикции. Знам дека доброволно никој не сака да се присети на неа, но Ари Астер решил да ни евоцира спомени милум или силум и да даде негова обсервација на сите одлики и особености кои го красеа, односно гнасеа овој карантински период во кој се прокламираше дистанцата помеѓу луѓето, без разлика дали веруваат или не во постоењето на пандемијата. Авторот нема за цел да докажува различни тези, туку да ги нафрли сите можни превирања и нивните варијации во подробности кои беа доминантни во даденото милје пред 5 години, кога за општото добро моравме да се придржуваме до своевидни нови нормативи. Потребна е дистанца да се говори за овој период, за да се добие поголема објективност, што не важеше за Радо Жуде, кој, например, снимаше со бликови под маски, како и Астер, но никој со романтизирана носталгија нема да се наврати на овој период, најмалку Астер. Барем, јас нема да го памтам по-добро човекот кој влезе преку ред пред мене во аптека, кога немаше маски да ја купи сите кутии со ракавици. Важно се снајде. Алал да му е. Филмот нема исклучиво цел да биде евокативен алманах на пандемијата, туку во својот подтекст има за цел да ни го покаже јазот кој се наоѓа на поделеното американско општество и нивниот когнитивен процес дополнително е радикализиран од заговори, погрешно информирање кога нема веродостојни официјални извори, општа недоумица која се разбира дека е од полза на властодржците кои сакаат делба на параноичниот народ за полесно да се контролира. Сатирата се разбира дека и во овој филм е истакнат адот на Астер, компилирана и илустрирана со оксиморонските протести на движењето Black Lives Matter од ангажираниот белец со задни намери за неговата врсничка и неповолната позиција во која е растргнат црнечкиот полицаец во таборите, расфрлањен со обвинувања за силување како да се добро утро и ред други сензации за широките маси. Неконтроливиот градски скитник, оддалечен од разумот, е идеален лик за Астер да има свој неранимајко кој во секој кадар може да предизвика неизвестност, како што ги експлоатираше анксиозностите на Бо од претходниот филм, кога не можеше да си дојде дома од френетичната толпа. Тука манијакот е еден, ама вреден. Спротивностите на светогледите на шерифот со астма, кој нема намера да носи маска, и градоначалникот кој го опоменува насекаде за тоа негово однесување, сосема се доволни за пламнување на неслогата помеѓу нив, каде во стадиум на револт и подоцна избезуменост се носат одлуки со кои најпрвин вербално се навредуваат и потоа се говори со куршумите. Филмот исто така е и историографско сведоштво во кое интернетот се докаже дека наместо да биде користено како средство за да го сплоти народот, беше употребен како успешно оружје за негова поделба и до ден денес ја има таа намена со дигиталните преписки и скрутинизирање. Епилогот е на место за да се долови каузалниот след на одлуките на шерифот, каде точката ја става за во него препознатлив необичен начин, кога ќе дојде време за спиење и се смират страстите во Едингтон. Феникс и Паскал се погоден избор на актери, чија конфронтација и постојано антагонизирање ќе создаде вртлок на разјарени емоции, ќе ја наталожи тензијата и во исчекување ќе биде гледачот кој ќе пукне прв. Астер за Стоун веќе знае дека примамливи
се за неа емоционално провокативни улоги на атипични ликови, како во овој случај каде е доста резигнирана, не бара незиниот лик живее во друг филм, не во тој кој го снима Астер, и си оди од него, со култистите се разбира. Остин Батлер исто така си го наоѓа своето место во овој јужначки град со неговиот спореден лик. Иако Астер има напишано модерно вестерн сценарио уште пред ковид пандемијата, не успеал да го реализира како негов прв филм, па по пандемијата ги вметнува чинителите од неа и делото го добива денешниот облик. Ако бараме најсроден пастиш на духот на филмот, тогаш No Country for Old Men, браќата Коен е најблисок кандидат за компарирање на филмската пустелија во која вирае злото, а во контекст на поставеноста на параметрите на модерниот вестерн жанр, секако дека аналогија може да се направи со универзумот на Тейлор Шеридан, а насилното крешендо е експедитивно како во Bone Tomahawk од Ескрек Зедер. Најчестиот соработник зад камерите, Павел Погорзелски, не го кадрираше овој филм, туку повикан беше ветеранот Дариус Конџи да ја имплементира умешноста за адаптирање на неговиот сензибилитет на бараното стилско изразување на режисерите со кои соработува, неретко кружејќи околу дистанцираните и недистанцираните ликови во широките планови или пак следејќи ги во чекор ревностните намери на шерифот. Што се однесува до изборот на музички соработници, секој режисер може да му подзавиди на Астер, не само затоа што го има Боби Крлич во своите редови, туку има помош дури од композиторот Даниел Пембертон, кому му припадна, грубо кажано, 2/3 од филмскиот скор, каде и едниот и другиот искористија ударни и дувачки инструменти кои се посродни со нивната употреба од домороците за да се добие некаква звучна синергија со гудачката свита, која ќе резултира во атоналност, дека нешто не е тука како што треба, а и двајцата направија нивни итерации на тензичната потера која функционира и во двата случаи, само што добиваме едночасовен збир на звучни деликатесни винјети. Монтажерот Лусиан Џонстон, со кого соработува Астер од претходно, кој работеше и на филмовите на Коен и Аронофски, се помачил да се справи со 2,5-часовното времетраење на филмот, каде мора да го регулира вриењето на тензичноста и пролонгира истата, да не застрани течението на филмот околу заврзламите на шерифот покрај многобројните ексцеси во градчето, а при тоа да се справи со наглиот и краткотраен изблик на насилството, а штом почне тоа клопче да се одмотува, нема враќање назад, само што мислам дека предоцна се случи тоа. За филмовите на Ари Астер сум имал можност да ви говорам во рецензиите кои ги направив на Midsommar и Boys Afraid, што значи редундантно ќе биде од моја страна да се повторувам во кажаното, освен тоа што жал ми е што првиот негов најдобар филм Hereditary не го рецензира во видеологија, тоа е мојот голем пропуст со кој морам да живеам, но затоа со внимание го следам и анализирам секој негов филмски потфат кој при истражување на сопствените фрустрации и анксиозности успеа да оживее кошмарни сценарија во кои ќе го реобмисли секој невието во негов очудувачки манир, со оглед на тоа што доаѓа од американската независна сцена од EFI и тој артистички пристап секогаш ќе биде присутен во неговите творби. Неговиот нареден филм Acting Class е составен од актерски ансамбл, каде повторно ќе ги забележиме Жоакин Феникс, Ема Стоун и овој пат Кристофер Абот, кои ќе глумат актери кои не се чувствуваат удобно во нивната околина и подготвени се за своевидна промена, меѓутоа под палката на морално корумпираниот лидер ќе бидат изведени на површина нивните задскриени стравови и пореви, со што ќе се создаде тензијата помеѓу различните темпераменти, што значи дека Астер ќе се движи по линијата на Едингтон и создавање на конфликтни ситуации меѓу бројните ликови за движење на действието напред. Продуцент е на бројни остварувања изминатите години, со тоа што прави се што може за да заживеат туѓите бизарни визии, што многу го почитувам кај него, така што ги продуцираше претходно Dream Scenario, Sasquatch Sunset, Rumors, Death of a Unicorn и Bugonia, а ќе продуцира и бројни филмови во најава, како што се анимираниот Антарктика на Херцфелд, потоа хоророт The Looming, анимираниот Хансел и Гретел од неговите чилијански соработници, SF мелодрамата Гами од Майкл Сера, новиот на Боргли, The Drama,
Primetime од Опенхаим, како и акционите Бушидо и Енемис. Така што вниманието треба да биде насочено не само на филмовите на кои потписник е како режисер, туку и тие кои ги продуцира, затоа што во сценаријата ги бара тие отскокнувања од линеарностите и правилата на драматургијата кои најмногу ги цениме кај него. Времетраењето секако дека е негов најголем внатрешен непријател, домашен терорист ако повеќе милувате, неудобноста губи од провокативноста и станува монденска со недоволно агенси да го наречам филмот неприкосновен, затоа што Астер е најделотворен кога ликовите се оттргнуваат од разумот, додека авторот си ги преанализира своите и туѓите неврози, што доцна се одвива во ова дело. Филмот имаше својата премиера во официјалната селекција на Канскиот филмски фестивал, каде не освои награда, а потоа беше прикажан на Фантазија, Мелбурн, но стратегијата на A24 за филмот беше да отвори во 2000 киносали ширум Америка, затоа што има доволно препознатливи актери и пристаплив е до пошироката публика, но 2 недели по прикажувањето се загуби интересот и драстично се намали бројот на киносалите, заработувајќи $11 милиони за $25 милиони буџет, што нема потреба јас да ви кажувам дека го немаше саканиот одзив ова лето, без разлика колку квалитетно е одработен, кога луѓето имаат избор да го пуштат мозокот на пасење на филм со джиновски диносауруси или суперхерои, или своеволно да се вратат на пандемијата, јасна е одлуката на мнозината. Модерен вестерн филм, ситуиран во ковид пандемијата, каде малото градче представува огледало за поделеното американско општество, замаено од заговори, своеверие и ароганција, со кое може да се залажуваме дека имало полошо од нашето поделено општество. Ако морам да го евалуирам, тогаш Едингтон од мене има 4,5 од 5. Доколку ви се допадна 379-тото издание на дигиталната архива Видеологија, лајкувајте го видеото, споделете го и следете го канал. Последете и поснатите рецензии на виртуелната полица. Ви благодарам за вниманието. Поздрав!